Почитувани присутни, колеги пратеници, почитуван председателе. Наместо денес да го ставивте на дневен ред петиот сет на мерки кои што толку го очекуваат граѓаните, а вие упорно го ветувате, денес повторно ние расправаме за инстант решенија спакувани во скратена постапка. Научивме дека секогаш кога некаде гори, имаме употреба или на европско знаменце, или на скратена постапка. И тоа не е ништо ново. Меѓутоа, еве да образложиме зошто мислиме дека гори. Гори заради тоа што во цела Македонија имате катастрофална работа на градоначалниците во последните 3 години. И тоа не е само наша констатација. И тоа не е само кажана изјава овде од говорница. Ова е и констатирано врз база на изјава на Зоран Заев, каде што вели дека е задоволен од работата на само неколку градоначалници, и тоа Баландово, Богданци, Конче, Кочани, Старо Нагоричане, Крушево, Маврово Ростуше, Демиркапија и Штип. Што е со другите? Каде се наоѓаат во оваа листа другите градоначалници? Да, и еве сега од овде ќе потврдиме дека, премиере, вашите градоначалници се локални шерифи. И не ја оправдаа довербата на граѓаните. И што сега, свесни за ваквата ситуација во општините, свесни дека ова е изборна година во која што повторно треба да се соочиме на локални избори, вие решивте да направите 3 инстант решенија на закони со кои што само ќе ја ублажите сликата. Меѓутоа, овие закони нема да ја подобрат ситуацијата во општините, нема да граѓаните во општините да добијат подобри резултати од работењето. И сега морам да потенцирам дека после изгласувањето на овој закон ќе побрзаат сите општини да направат нов ребаланс во кој што ќе можат да ги вметнат сите оние ветувања кои што не успеа да ги реализираат последните 3 години. Меѓутоа, ова нема да помогне да ги реализираат, заради тоа што општините ќе немаат повеќе пари со тоа. Со тоа само ќе ја зголемите можноста да ги дополнително излажате граѓаните. И сега јас би сакала и еден друг аспект да дадам на овој закон и да ви посеќам на едни ваши ветувања кои што стоеле во вашата програма за живот и програмата Можеме, а кои што се однесуваа на локалната самоуправа. И впрочем, со овие 3 закони, еве и со овој закон за кој што расправаме денес, вие не исполнувате од вашите ветувања кои што се вметнати токму во тие програми. Со вашите програми вие ветувавте засилување на капацитетите на општините и зголемување на транспарентноста и отчетноста во нивното работење. Ветувавте зголемување на годишните средства за рамномерен регионален развој од околу 4 на 80 милиони евра со цел да се стимулира локалниот економски развој. Подобрување на услугите и зголемен квалитет на живење на целата територија на Република Македонија, јакнење на улогата на Министерството за локална самоуправа во делот на рамномерниот регионален развој, пренесување на нови надлежности кои локалната самоуправа може поуспешно да ги извршува од централната власт. Сите овие биле ваши цели. Со овој закон, дали исполнувате некој дел од овие ваши цели кои што еве 4 години не успеавте да ги реализирате? Ако СДСМ го критикуваше ВМРО ДПМНЕ за сериозно загрозување на автономијата во функционирањето на општините и дека власта кон локалните власти негувала висок степен на недоверба и апсолутистичка желба за контролирање на сите процеси во државата, па и на оние на локално ниво, СДСМ наместо да овозможи локалната власт да се грижи за подобрување на квалитетот на животот на своите граѓани, таа ги направи апсолутно зависни од централната власт. Очигледно е дека и на тамошната децентрализација повеќе не е реформски проект и приоритет. Таа е запоставена и е во сериозен застој. Македонија се уште е една од фискално најцентрализираните држави во Европа. Најголем дел од општините немаат доволно финансиски средства за успешно да ги извршуваат законските надлежности и да обезбедат квалитетни услуги за своите граѓани. Разликите во развиеноста, наместо да се намалуваат,
тие дополнително се продлабочуваат. И покрај законската обврска и дадените ветувања дека буџетот ќе стигне до 80 милиони за рамномерен регионален развој, владата се уште не издвојува значителни средства за таа намена. И сега, сите овие ваши ветувања, за жал, со ваков закон не ги реализирате и затоа кажуваме дека повторно се обидувате преку вакви законски решенија да ги манипулирате граѓаните. Ветувањата дека општините ќе им пренесат нови надлежности и многу повеќе финансиски средства за успешно извршување на доверените надлежности и за обезбедување поквалитетни услуги за граѓаните се далеку од остварени. До сега видовме само покривање на дупки во општинските буџети поради неконтролираното трошење на градоначалниците, а додека средствата за развојни политики никаде не ги видовме. Наместо владата сега да донесеше закон со кој ќе се ограничи трошењето од страна на локалните самоуправи, а со тоа ќе се спречи и понатамошна злоупотреба на народните пари, владата денес предлага закон со кој во очи на локалните избори општините ќе имаат привидно дополнителни средства, односно ќе можат да ги зголемат буџетите во насока на манипулирање со барањата и потребите на граѓаните. И најлошо од се е тоа што веројатно повторно ќе имаме одреден подкуп на гласочи, не во буквална смисла, меѓутоа преку одредени ветувања кои што ќе продолжите да ги правите. Да не заборавиме дека со зголемувањето и со ребалансите на буџетите кои што ќе побрзате сега да ги направите во сите општини во Република Македонија, да, едно од основните ветувања ќе бидат и привремените вработувања кои што морам да кажам дека во огромен дел ќе ви помогне во наредниот период за наредните локални избори. Во овој контекст, кога веќе зборуваме за локалната самоуправа и измените на постоечкиот закон, се наметнуваат и прашањата докаде е власта со пренесувањето на надлежностите на општините, дел од управните функции на МВР, дел од надлежностите на полицијата или, например, јавен ред и мир и регулирање на сообраќајот на локалните патишта и улици, итна медицинска помош, социјална заштита, центри за вработување, децентрализација на установите во областа на културата, со исклучок на тие што се од национално значење, управување со земјоделското земјиште, шумите, пасиштата и така натаму. Не случајно ги поставувам овие прашања заради тоа што истите биле дел од ветувањата на СДСМ во предизборната програма, можеме и за програмата за живот. Да резимираме, измените на Законот за локална самоуправа нема да помогнат на општините. Само ќе им помогнат да ги зголемат ветувањата, да ги зголемат буџетите, во смисла на тоа што ќе бидат опфатени одредени проекти кои што, да, не сте успеале да ги реализирате во изминатите 4 години, но во суштина нема граѓаните во Република Македонија да добијат подобар живот, особено во општините во кои што не ги набројав градоначалниците и кои што не ги наброја вашиот премиер. Ви благодарам. Ви благодарам и јас.